И секако не ви го, би ви го представиле на вистинскиот начин Мавровско-реканскиот крај, доколку не ги имаме гостите кои што ни допатуваат токму од таму. Заедно со мене е господинот Диди Џафери од Ростуше. Човек одговорен за голем број на културни манифестации кои што се одржуваат во овој крај. Ја само сакам да напоменам дека овој крај е познат дека е печалбарски. За печалбарите се вели дека тие се многу издржливи, многу снаодливи, но и духовно многу богати, па едноставно човек да го фати страв како ќе се справи со бистрината и острумноста на реканците, долнореканците. Да, еден поздрав до емисијата, посебен поздрав до нашите печалбари кои ги има на секаде во светот. Значи, од околу 9000 жители на општина Мавро-Росуше, половината се веќе во странство, претежно во Италија, за жал сега се со своите семејства, но нивниот контакт со нашиот крај е постојан. Тие никога не се откажуваат од нашиот крај и редовно се информираат за сите оние исклучувања што се во тек. Како пример го земам месец август, кога се сите заедно и кога сите тие домашни веселби, претежно долнореканскиот крај, ги прават во тој месец август и кога по долината на реката Радика може да се слушне само песта и веселба. Значи, печалбарите се нераскинлив дел од нашиот народ, а ние се обидуваме преку разноразни манифестации да ги држиме во контакт и кога ќе дојдат барем нешто да почувствуваат дека се дома. Значи, рековте, долнореканскиот дел е најнаселен практично. Најнаселен. Има поголемите села, печалбарски е. Во летниот период се случуваат голем број од културните манифестации, со кои што практично се пренесува автентичноста на таа традиција која што вие ја негувате, меѓутоа и сте отворени за голем број на други посетители кои што сакаат да видат како нели се негува таа традиција. Како се негува, покрај река Радика многу работи се случуваат, се случува питјадата, реканското културно лето, се случува за прв пат годинава, т.е. минатата година, почнавме со една манифестација која се надевам ќе прерасне во традиционална. Денови на печалбарите се одржуваат на Бигорски ливади во присуство на голем број луѓе, естрадни звезди и секоја година ќе се обидеме таа манифестација да прошириме и преку контакт со печалбарите да размениме искуство, бидејќи нашите печалбари не се од тип на тоа што ќе мислат само за нив. Тие успеваат да не поврзат со многу друштва од Италија или од Турција или други места или од Германија, па на тој начин успеваме да добиеме луѓе кои не само што ќе го посетат крајот, туку ќе видат таму можности за некоја инвестиција. Интересно е дека сите овие луѓе кои што живеат во Мавровско-реканскиот крај, во зависност кој од кое село е, се одликува со своји карактерни особини, со своја остроумност и тоа е многу интересно да се забележи. Вистина е дека се тоа се разликуваме и меѓу села и на некој начин и се задирава некои работи Нели? Што се меѓуселски. Ама во секој случај, сега Италија, претежно се во Италија, направи тие да живеат па заедно во некои градови во Италија, како например во Равена, каде што 90% се зборувало македонски. И на некој начин тоа заедништво се пренесува и сега и овде. Порано се делеле села, например, како Жировница, Скудриње, Ростуше, со секој со свој мајтап, што викаме, ама сега на некој начин се многу сближени и карактеристично за печалбарот што навистина многу си мисли за својот роден крај. Мајтапот секако е представен и во песните, и во адетите и сите оние збиднување преку кои што нели традиционално се представува тоа живење на македонскиот народ во овие краишта. Јас ќе ви заблагодарам за вашето гостување. Пренесете ги нашите поздрави до Маврово Ростуша. Сакам уште еднаш да ги поздравам сите мои пријатели, сите нашинци по светов и нашите жители на општина Маврово Ростуше, која сите кажуваат дека е најубава. Најубава е. Бевме таму, се уверивме, не пречекавте со отворени врати, со топла насмевка, топло добре дојде, навистина убаво се поминавме. Добре.